Секое населено место во југоистокот има најмалку една дива депонија. Сите се во околината на плодното земиште. Селото Моноспитово има две депонии среде полето, непосредно до населбата. На нив се фрла секаков отпад, но честото палење е најстрашно според граѓаните. Одма тука до последната куќа, а тука па има друга. По целото е она, добро, од последната куќа на 100 метра. А тука сега до само асфалто е до последната куќа одма. Одма на асфалто, ја тука кодаш за Банско. Палети. Палети и ногу врсо збира, ногу. Хигиена не ме ич. Ич не ме хигиена, мириса ни се јалто ногу. Ногу не мирис. Едно време и каму од ректа бил. Ама не од ректа, тука. Не се чисти. Постојано гори и депонијата Шапкарка и Добрашинци, која што треба во иднина да биде регионална депонија. Иако има чувари, депонијата е на голема површина и речи се секојдневно гори на некое место. Близко живееме. Унатре не можеме да врате да отвориме. Дури унатре лезе. Димеш не може децата да седе, да јаде нешто. Струмичкиот градоначалник верува дека регионалната депонија ќе го реши проблемот со создавање на диви депонии. Но потребна е дополнителна едукација на населението и самосвесност за последиците од неконтролираното фрлање отпад. Може би требало да размислуваме и да покренеме иницијатива за некои по-обсежни или на некој начин по-суштински казнувања, да не кажем и по-ригорозни, иако јас не верувам дека некој од нас е присталица или на големи драконски казни и не верувам дека само казните се тоа што може да го реши овој проблем, иако се необходни очигледно. Дивите депонии во југоистокот ги загадуваат подземните води и почвата. Агрономите велат дека директно влијаат врз квалитетот на земјоделското производство. Според од овие научни студии докажано е дека подејство пред се на дождот, на водата, често пати доаѓа до промивање на овие органски материи кои што се во фаза на распаѓање, кои што се штетни за луѓето, односно доаѓа штетните микроорганизми често пати доаѓаат во подпочвените води, во подземните води, кои што понатаму со преку природниот начин често пати може да се слејат во ирегационните системи или па често пати во бунарите се наоѓаат, може да се најде ова вода, исто така во ирегационните системи, во реките. Пред неколку години Југоистокот беше пред договор за концесија за регионалната депонија, но поради неусогласување на цените, општините не се договорија со австриската АСА. Сега владата се зафати да го решава проблемот со регионалните депонии во државата.